Резултатите од токсиколошките анализи на починатите деца во пожарот во дискотеката Пулс во Кочани ќе бидат јавно презентирани во судница од страна на вештаци од судска медицина. Ова е одговорот кој дел од родителите на починатите деца го добија од страна на директорот на судската медицина доктор Александар Станков при нивната средба денеска во Скопје, која беше со цел да се добијат одговори за обдукциските наоди. Таткото на починатата Надица, Александар Наунов, вели дека Станков им дал потврда дека анализите се направени и се доставени до обвинителството. Дојдовме, ни објаснија дека се е дадено во обвинителство и ќе чекаме сега да се И дека е направено се. Да, дека се направени сите токсиколошки анализи и дека ќе чекаме на вештачењето во судот да се изјаснат. Кога ни починаа децата, они се зимале узорци од нив, од крвта и од органите, но не е имало машина за испитување на токсични материи. Сега има машина, се е испитано и е предадено во обвинителство. Директорот на судската медицина, доктор Александар Станков, после средбата, во кратка изјава за медиумите, кажа дека запазена е цела постапка и преземени се сите соодветни чекори. Поразговаравме, објаснето им е се што треба до сега да се објасни, како што и претходно дадов изјави, се што е побарано од нас е завршено и сите докази ќе бидат јавно презентирани во текот на судската постапка. Мислам дека луѓето разбраа одредени работи, ја разбраа нашата работа каква е, колку можеме и што можеме да се направи и им е јасно дека се ќе биде јавно во текот на судската постапка. Средбата на дел од родителите на загинатите деца со директорот на судска медицина следува по јавните дописи и барања од нивна страна за увид во резултатите од обдукциските и токсиколошките анализи, но и по нивните сомнежи за тоа дали биле земени биолошки примероци од починатите деца.